Стадион. Емисија за вашата вистина. Докторе, ајде, неколку кратки прашања имаме тука пристигнати, па би ве замолил брзо и кратко, како што ја пофалија, да одговорите. Преоптоварен е системот на ефективно оделение, двајца инфектолози се болни од ковид, работат обшти доктори и од други специјалности, кои не можат соодветно да ги третираат пациентите. Точно, значи, ние имаме во моментот само еден инфектолог кој што е на работа. Двете докторки ни се надвор од работен процес и имаме буквално доктори од скоро сите отдели. Имаме од интерно, од кардиологија, од неврологија, од онкологија, имаме млади доктори кои што помагаат, кои што се секундарци. Еве денеска јас ке се приклучам во дежурството, бидејќи треба да се покрие дежурството на докторката која што еве ненадејно отиде во на изолација и на боледување, така да сите ќе помагаме во, дали сме соодветни или не, на крајата криштата сите специјалисти се обшти доктори. Тие се обучени да може да третираат, се има протоколи на прием, параметри кои што се пратат во договор со инфектологот, ние ќе ги можеме да ги третираме пациентите. Мислиме дека да секогаш малку сите секој... не е тоа некоја атрактивна гранка во медицината. Сите сакаат хирурзи да бидат и стратешки. Многу малку има инфектолози, епидемиолози, микробиолози. Точно е тоа. Значи, во цела држава инфектолозите се дефицитарен кадар. Веројатно се по-атрактивни хирушките, може би интернистичките гранки, може би оние гинеколошките и така натаму. Меѓутоа, тоа е факт дека не знам са како е во другите држави, меѓутоа, кај нас, за жал, има многу мала бројка на инфектолози, што еве сега се покажа дека и како ни се потребни. Ние и оние кои ги имавме тројца во моментот ги немаме, веќе скоро месец дена работиме само со еден инфектолог, меѓутоа работата не може да застане. Докторите што се... дека кај вас, а и на други места, да? Голем дел од докторите ескивираат. Знаете, дури може да се слушнат и термини дезертирање. Војникот се подготвува, кој ќе испадне војна, мора да се бори. На вас вие работите да помагате, дури, како вели кодексот, и на собствена штета, не де Боже, ако така имаме ситуација. Така. Вистина дека многу измислувале боледување, па не се појавуваат долго време на работа, се исплашени се. Тама во, работа, во суштина, се исплашени, што да кажат граѓаните. Во суштина, кај сите постои известна доза на, да кажем, ајде, нелагода и како да го кажам, непријатност во ради ситуацијата што е. Меѓутоа, терминот тука само мислам дека и беше лош, дека не е тоа многу доктори, се работи веројатно за помала бројка, има дели од средниот кадар кој што за жал не одговорија на висина на задачата. Можат, меѓутоа, од разни причини не одговорија. Тие си знаат зашто е тоа така, оние кои што во неголемо мнозинство се вклучиве во борбата со ова, ќе си ја истераме. Ние сме дали Хипократова заклетва, оние другите кои што веројатно наоѓаат начин да го искривираат тоа, ќе се веројатно разбереме подоцна. На инфективното одделение не може да се приклучат болните на респиратор, туку тоа може само во интензивна нега, што е во главната зграда. Точно е тоа, значи не може, бидејќи ние немаме централен довод на кислород, меѓутоа ние имаме транспортен респиратор кој што можеме да го донесеме таму и да го приклучиме на боца доколку се јави можност за тоа. Меѓутоа, знаете дека ставовите за приклучување респиратор драматично се сменија во изминатиот период. Така да се смета доколку се може да се заврши со кислородна поддршка или со некоја неинвазивна поддршка на респирацијата, дека тоа е начинот на кој што може да се еден пациент третира. Покажа веројатно некој од минатите месеци и искуствата и кај нас и од другите држави дека самото ставање на респиратор ретко кога дава можност да пациентот го вратите назад. Знаете, респираторот е машина кој што дише на место вас, тоа го имаме и во сите хирушки интервенции, пациентот го ставаме на респиратор, меѓутоа неговото откачување на респиратор е сложен процес кој што повторно тој треба да диши, но они пациенти кои го опираме имаат здрави бели дробови, за разлика од овие луѓе кои што се со корона, така да многу тешко може после да се направи реверзен процес да го пациентот откачите со респиратор. Дури и респираторот во некои случаи не може да ја даде доволната количина на кислород која што има на пациентот. Главниот проблем се вика респираторна инсуфициенција. Невозможност да во крвта влезе доволна количина на кислород за да виталните функции и виталните органи се зачуваат кај организмот. Тоа е проблемот. Некојаш дури ни со респиратор не се постигнува тоа. Малку за достанот. Сега набавивте пулсоксиметри, необходни за следење на сатурацијата во крвта. Не е точно тоа. Немаше ли до сега? Сега сме набавили, значи мора да ја граѓаните знаат работа. Тоа се двете работи кои што се пробликуваа во изминатите месец дена. Прво, пулсоксиметри имаше доволно за онаа бројка и на оние тешки случаи кои што ги имавме. Пред неколку дена се случи да на оделот не знаат каде им се одреден број на пулсоксиметрите. Значи истиот ден се снајдовме
со помош наваивме 20 пулсиски метри. За ден-два ќе добиеме уште новите 40, така ќе имаме над 60, ќе има за сите буквално пациенти, ако имаат потреба да перманентно ги пратиме пулсот и сатурацијата со кислород, така да информацијата не е точна. Имавме доволно, меѓутоа ќе набавиме... Ама не знае каде се. Па дел во тој ден најави дека не знаат каде се, ние немаше во тој момент истраги да правиме каде се, моравме да си набавиме и така да тој дел беше. Цели одели се во изолација, во смисла со лабораторија, рентген. Да. Да, значи да, имаме ние одели кај што буквално на секој одел имаме медицински цели одели се во изолација. Како го алтернирате? Не се цели одели. Значи најдраматично беше на одделот за лабораторија, каде што беа буквално 80% позитивни и во изолација од персоналот. Оние три четворица кои што останаа, буквално со, да кажем, еден голем напор и надчовечки напори, дежураа по 24 часа, ги менаджираа сите и болничките, и ковид пациентите, се со цел да не застане работа на лабораторијата. Сега имаме слична ситуација некаде и на рентгенот, имаме неколку позитивни таму рентген техничари и од кадарот кои што се во тој напотниот центар таму, со дополнителен ангажман на оние кои што се на работа, кои што се не се во изолација, се надам дека и таму ќе ја завршиме работата. Ние буквално немаме одел кој што не ни беше влезен короната, дали еден, дали два, три здравствени работници имаше или позитивни, или кои што се во изолација, меѓутоа, зависно од ситуацијата, оние кои останат на работа ја преземаат работата на другите, се со цел да можеме непречено да работиме. Знаете, тешка е ситуацијата секаде. На инфективниот одел имаме сестри буквално од цела клиничка болница и од сите одели. Таму мора да има доволно сестри, од секаде носиме, а работата на другите одели ја регулираме со расположувајот кадар. Нема доволно кислород, луѓето умираат преди тоа. Не е точно тоа. Значи тоа сакам да го кажете кој го изјавил и да да даде докази за тоа. Тоа апсолутно не е точно и ако продолжи овој тренд ваков на вакви изјави, ќе сметам дека има друга политичка заднина се тоа што се работи. Секогаш кој ќе каже дека нема кислород, во неколку наврати со модел се случувало да и по 3-4 боци кои што се полни од страна на делот персонал биле симнувани доле и пријавени како празни. Така да сметам дека овој тренд ако продолжи ќе мора се троши многу повеќе во однос на нормално дека ќе се троши, имаме тешки случаи. Ако во септември сме потрошиле 6 тона, во октомври потрошивме 14 тона. Расне бројот на пациенти, расне потребата за кислород. Починатите пациенти се изнесуваат во обични црни вреки. Протоколот за изнесување до тука е јасен. Наше е да го даиме, да ги затвориме отворите со алкохолизиран раствор, да го покриеме во чаршав, сето останато е работа на погребалните предпријатија, како и во на кој начин ќе го изнесат од кај нас. Ти имаат болницата нашу... останала без пари. Болницата е во посериозна финансиска ситуација за разлика од годината која почнав. Значи над 25 милиони денари имаме непланирано. Нема приходи, имате намален број на пациенти. Приходите се и текако намалени. Само да знае јавноста, март-октомври 2019-та, март-октомври 2020-та, разлика у собствени приходи од парципација 207 милиони евра помалку имаме наплатено оваа година од минатата. Тоа е само врз основа на парципација. И 25 милиони плюс, кои што непланирано ги дадовме во борбата за корона, од кои што се набавени кислород, заштитни материјали, маски, скафандери, хирушки мантили и се она кои што треба да служи с тоа, дезинфекциенци и така натаму. Пак за болницата треба ли ВМРО да дојде на власт за да ја изгради? За тоа зборувавме? Зборувавме, да. Сада само ќе ја изгради. Во време на сада само ќе се изгради? Да, ќе се изгради. Градоначалник на Штип не чека наскоро. Еве со едно прашање. Вие сте биле расположени да се кандидирате, ама на рейтинзите не ве мериле. Сте сакале да бидете кандидат за градоначалник? Не. Останувате не. И немам поднесено кандидатура, тоа може секој да го провери. Така да овие спекулации не ме мереле, мислам се за нивна внатрепартиска употреба. Многу интересни се, ако вземе сега да... Ако ги вземе рейтинзите, да ги кажуваме, тоа ќе видите причината за избегнување на одиње на изборите во декември. Аха, мислите за ВМРО. Има и други, например, Вело Марковски черен извршен комитет вели дека не е опасен коронавирусот, а во Штип не сакаат да учествуваат. Меѓутоа има и друга работа. Ако толку е опасен вирусот како што сите доктори, меѓу нив и вие тврдите, фактите всушност тоа го покажуваат, го тврдат, зошто тогаш по секоја цена мора да има локални избори во Штип? Зошто сте запнале? Законот можеше да се смени законот, да се одложат. Ако сум... Лично мислење ме праша. Да, лично мислење, може би и можеше да се одложи. Ако доеше до некој договор, може би и можеше тој дел да се одложи. Во
за локалните избори. Ке се најдеше решение, меѓутоа, нити сум бил инволвиран во доносување одлука на тоа, нити ништо може мој личен став да кажа. Може и можеше да се одложи, и тоа е тоа. А дека и вирусот е опасен, да, опасен е за оние категории кои што се под зголемен ризик тоа. Тоа го веќе напоменав. Стадион. Емисија за вашата вистина.